Специјалното јавно обвинителство одамна го загуби кредибилитетот да води било какви постапки кои се поврзани со правото, меѓутоа го задржа приматот на еден од најистурените организациони делови на Социјалдемократскиот сојуз, односно алатка во функција на Социјалдемократскиот сојуз секогаш кога ним им е потребно да постигнат некоја цел. Одговарајќи директно на вашето прашање, очигледно е дека во моментов, во периодот на наближување кон разрешницата на политичката криза, на Зоран Заев му е потребна помош и секогаш кога на Зоран Заев му е потребна помош, тука е специјалното јавно обвинителство да излезе со нешто што тие ценат дека оди во прилог на опозицијата, односно дека ги подобрува позициите на Зоран Заев. Меѓутоа, после се, тие веќе функционираат повеќе од една година. На граѓаните на Република Македонија повеќе од јасно им е дека ова е политичка пресметка со неистомислениците на Социјалдемократскиот сојуз, со неистомислениците на Зоран Заев, кој, впрочем, неодамна беше и фактички повторно аболициран од специјалното јавно обвинителство и без разлика колку пати ќе повикуваат претставници на ВМРО-ДПМНЕ, исходот, односно впечатокот во јавноста, но и крајниот исход од постапките не може да се смени.